25 години ресенчанецот Никола Денесовски ги снабдува штипјани со квалитетно ресенско јаболко. За одгледувањето на јаболка, што е негова егзистенција, Никола открива повеќе сегменти. Порано беше многу тешко, сега е малце подобро, ама пак е тешко. Што е тоа подобро? Па има механизација. Порано рачно работевме, сега имат за све механизација. Гледам повеќе видови на јаболка. Која е полесна за да се одгледува од видови? Сите се тешки, значи, за да ги одгледуваш. Со време, со што не барат? Прскање многу, вода, храна, сите работи. Како ќе процениш дека јаболкото е веќе зрело, сочно и слично? Самото си кажува тоа, значи. Се мера чекерни. Еве го јаболкото. Така. Што покажува тоа? Дали по рачката? Не по рачката, се мера чекерни единици. Значи, има специјални апаратчина, се мерат шеќерни единици, штом има доволно шеќерни единици, се берат. Добро, а јас како купувач, како да речеме, послушувајќи на вашиот совет, како да проценам дека е, на пример, ова јаболко е сочно, благо и слично или? А ова, како ќе процени сега, треба да ги знаеш сортите за да процениш. Ме сфаќаш, на пример, ова е едарец, ова е красато. Со ваша консултација, со ваша... Да, да, мора нас да не прашаш, или ако ги знаеш сортите, пример, ова едарец е красато, имаш јанагол слично на него благо. Имат многу сорти. А колку хектари, колку, која површина? 5 хектари има нас. Се исплати ли од јаболка да се живее? Абе, карпариме, полека, полека. Месечно може да поминеме така, значи. Колку време сте тука на Штипскиот пазар? Па, на Штипскиот, па имам некаде 25 години, сигурно. Што говори искуството до овие 25 години? Што штипјани најповеќе и другите купувачи сакаат да купат, односно што јадат повеќе, кисели, слатки јаболка, што? Абе, зависи од моментот, значи, на почетокот јадат благи јаболка, претежно златниот. Да, златниот делишец го јадат септември, октомври, ноември, декември, златниот го јадат. Сега се префрлаат на повеќе на красати јаболка, зашто топло фаќат и, знаеш, му бара душата по красато нешто. Бараат ли совет како да ја обработат? Сигурно, сигурно. Мора така. Абе, научени се тие во 25 години, штом се научиле, совети нон-стоп даваме, се научиле до сега. Епа, ајде еден совет на крај само, што ќе им препорачате? Што да му препорачам, јаболкото да го јадат обавезно. Така и... Зошто? Поради што најдобар е за дигестивниот систем. Претежно за пензионерите. Тоа е чудо. Ова се цените на производите што се нудеа на градскиот пазар. Домат од 100 до 150 денари за килограм, блак пипер 200, компир од 40 до 50, марула 80, портокали 80, мандарини 90, лимон 80, кромит 40, спанак 50 и банани 90 денари за килограм.